Владата пратеници дели кинескиот инвеститор кој ќе го окончи прв проектот за автопатот Кичево-Охрид по 10 години изградба. Рокот со Синохидро истекува на нова година, иако завршени се само 78% за 600 милиони евра. Засега официјално е дека премиерот и вице-премиерот најавија ревизија, односно и можно непродолжување на договорот, а Телма дознава дека кинески представници од компанијата сакаат итна средба утре по најавите на владеачката врхушка. Но што ќе произлезе од разговорот, последната одлука ќе има владата, а не Министерството за транспорт и врски. Ставот во однос на продолжување на изградбата на автопатот кој го најавија премиерот и првиот вице-премиер во наредниот период ќе зависи пред се од одлуката на владата како државата ќе продолжи со овој проект во наредниот период. Но иако реализацијата од терен се сели на политичко ниво во владата, од јавното предпријатие за државни патишта се уште со оптимизам дека во јануари ќе помине првиот автомобил на оваа автопатска делница. Од транспорт и врски за Телма вела дека сметката со кинеската Синохидро е чиста. Се што е побарано, се е исплатено во рокот, или до сега околу 600 милиони евра. Но проблемот не е во парите, туку трасата која била избрана. Изминативе неколку месеци се појавиле најмалку 11 влечишта, а според првичните проценки е за да се санираат, ќе бидат потребни нови средства, но и најмалку 2 години. Но според експертите и надзорот, оваа траса во небезбеден терен свесно е избрана. Може би таа траса, повлечена тогаш во крајните 90-ти, не е и најдобрата траса денеска. Значи, тенденцијата била да има засеци. Така? Може би не биле доволно консултирани геотехничарите. Засек да правите во шкрилести материјали е како сами да се ставите трн во нога. Автопатот започна се гради на 22 февруари 2014 година, а рокот за завршување беше до 2018. Кредитот за оваа капитална инвестиција беше земен од кинеската банка Ексим и државата треба да го врати за 20 години.